Сончево и топло ќе биде времето за Илинден, температурите до 37 степени. Како што информира дежурниот синоптичар Јулијана Фидановска Мишковска за M-нет телевизија, иако времето се очекува да биде топло, сепак дождот не е исклучен од појава. Потенцираше дека во попладневните часови утре и во недела ќе има појава на нестабилност со краткотраен пороен дожд и грмежи. Стабилно време во најголемиот дел од земјава, сончево и доста потопло, значи, во деновите од викендот, со максимална температура која ќе биде во интервалот 28, утре до 36, 37 степени, а недела и до 38 степени на југоистокот од земјава, со тоа што во попладневните часови и утре и во недела ќе имаме изолирана појава на нестабилност со краткотраен пороен дожд и појава на грмежи. Утре оваа нестабилност ја очекуваме во југоисточните делови од земјава, а во недела на крајниот исток. Веќе во понеделник ќе имаме позначителна промена на времето, значи на повеќе места ќе биде променливо облачно и нестабилно со пороен дожд и грмежи. На места ќе имаме и поинтензивни процеси во форма на невреме со засилен ветер и услови за појава на град и во понеделник ќе имаме пониска дневна температура во интервалот 24 до 33 степени. Од понеделник се очекува времето да биде нестабилно со врнежи од дожд, додава Фидановска Мишковска. Температурите од 28 до 36 степени. Во вторник сѐ уште ќе биде нестабилно, променливо облачно време со изолирана појава на пороен дожд и грмежи, а веќе од среда, заклучно со првата декада од месец август, ќе имаме стабилно време, дневните температури без некоја значителна промена од 27, 28 до 36, 37 степени. Како до максимална температура до 38 степени во долж поврдарието во југоисточниот регион, значи утре и во недела. На овие променливи временски услови лекарите предупредуваат на внимание, особено кај хронично болните лица, редовно да ја примаат својата терапија, да пијат доволно течности и да избегнуваат директно изложување на сонце.